Те очигледно не може таа да ги сработи, бидејќи ако го следиме нејзиниот wording, нема правен речник кај незе, а што ние сме навикнати во обвинителството и во судството да го гледаме. И пред ми извесно време господата Катица кажа, еден добар дел од мојот тим сега се оспособува. Тешко нам. Ако избраните нејзини заменици или помошници во моментот добиват базична обука за работа со вака софистицирани работи, новиот технички министер, кога му велат истрага за најновите фалсификати на лични карти, оно рече, е, чекајте, не оди тоа така. Некако вие што ги поклупувате, треба полека, докази, постапка, ова, она да не избрзаме. Вред се согласувам. Еве, ја го поддржувам јавно преку телевизијата. Кај Катица не. Катица од едни многу интересни центри кои се експонираат во медиумите, ја притискаат дека пред нова година мора да отвори нешто. Таа да знае се ќе постапуваше, ти убаво кажа. Што ја спречуваше ова три месеци, наместо да замерува со фелата, со јавноста, да работи, бе.